Денеска православната црква ги празнува светиот пророк Малахија, светиот маченик Горди и светата Геновева. Светиот пророк Малахија, тој е последен од пророците, се родил по враќањето на евреите од вавилонското робство, бил со необично убаво лице. Според преданието, народот го викал ангел, може би заради неговата надворешна убавина, или пак заради неговата духовна чистота, или пак заради неговото дружење со ангелот Божји. Честопати зборувал со ангелот лице в лице. Кога тоа се случувало и некои други од присутните слушале ангелски глас, но не биле достојни да го видат лицето ангелско. Она што ангелот му го јавувал, младиот пророк, тоа и го пророкувал. Им викал на неблагодарниот Израел и на свештениците во беззаконие. На 500 години пред Христа, јасно ја прорекол појавата и службата на Јован Крстител. Но главно, тој е пророк за денот на страшниот суд. Се представил пред Бога уште млад, и по него повеќе немало пророци во Израилот, се до светиот Јован Крстител. Достојно ест Јаково истину, блажити Тја Богородицу, присно блаженую и прене Светиот маченик Горди. Роден е во Кесарија Кападокиска. Бил офицер во римската војска за време на царот Ликини. Но кога настанало страшното гонење на христијаните, тој ја напуштил војската и се оддалечил во Синајската пустина. Осамен на планината Хорив, Горди го поминувал времето во молитва и во размислување за тајните на небото и на земјата. Посебно размислувал за ништожноста на овој свет.
околу што луѓето толку многу се мачат и се борат на земјата, та на крај посакал да умре и да се пресели во неминливиот и негнилежниот живот. Со таа желба, тој се симнал во градот за време на незнабожечки трки и игри. Му се пријавил на градоначалникот како христијанин. Залудно овој го одвраќал од верата со ласкање и со заканување. Горди останал непоколеблив и цврст како дијамант, говорејки: «Зарем не е видливо безумие да се купува со овој кратковремен живот вечна мака и погибел?» Осуден на смрт, тој радосно брзал кон губилиштето и по патот им зборувал на джелатите за убавата и сладка наука Христова. И со името Исусово на устните, тој го предал своето младо тело на мечот, а праведната душа на Бога во 320-та година. Светата Геновева, заштитничка на градот Парис, со пост и молитва и милостиња се удостоила за Божјото царство и се упокоила на 3 јануари во 89-та година од својот живот. Yeah.
Thank you.